До родовитого всі мали едукација. Средно образование втора година, видео лекција, плоштина на правоаголник. Правоаголникот е еден вид од повеќето типови на паралелограми, кој ши има две страни А, една страна А, друга страна Б, обично на таа викаме должина, другата ширина. Формулата за плоштина на правоаголник е P еднакво на А по В. Значи се множи должина пута ширина и се добија колкава е плоштината, односно површината на правоаголникот. Периметрот е кој ќе се собера с сите страни, бидејќи имаме две со две исти. Периметрот е 2А плюс 2Б или ова двојче ако се извади напред пред заграда, ќе биде 2 по во заграда А плюс Б. Правоаголникот има две дијагонали, значи и тие две дијагонали се еднакви помеѓу себе, затоа дека се двете запишани со Д, и не се сечат воопшто случај под прав агол, значи, а страните помеѓу себе се под прав агол исто колку кај квадратот. Бидејќи овде се работи со правоаголен триаголник, важи Питагоријата теорема, така да D е во случај хипотенуза, е квадратен корен од А на квадрат плюс Б на квадрат, или А е квадратен корен од D на квадрат минус Б на квадрат, или Б е квадратен корен од D на квадрат минус А на квадрат. Овој правоаголен триаголник често се користи во решавање на задачи, каде што ќе имате два параметри познати, па да најдете третата величина, користејќи ја Питагоријата теорема. Значи, овие формули се битни, треба да ги знаете на памет, за да решавате задачи од плоштина на и периметар на правоаголник. Сега ќе одиме на неколку примери. Прв пример, значи, дадена е страната А 5 см и Б 3 см, се бара плоштина. Ова е многу наједноставниот и најпростиот пример, значи, плоштината е А по Б, 5 по 3, 15 см квадратни. Така да, чисто се примени формулата. Значи, за да најдете плоштина, треба да ги знаете двете димензии, и А и Б. Втор пример, пресмета плоштината на правоаголник со страна А 5 см и диагонала Д 13. Значи, дадена е страната А 5, дадена е диагоналата 13, се бара плоштината. Формула за плоштина на правоаголник е А по Б. Вие го имате А, меѓутоа го немате Б. И Б ќе го најдете користејќи Питагоријата теорема за овој зелениот триаголник, B е D на квадрат минус А на квадрат, корен од тоа, и ги замените вредностите, наместо D 13, 13 на квадрат минус, наместо А 5, 5 на квадрат, и тоа кој ќе го пресметате, ќе добиете дека страната B е 12. И сега е веќе решен проблемот, имате двете страни, плоштината е А по Б, 5 по 12, 60 см квадрат. Трет пример, значи, одреди ги страните на правоаголникот, ако, и овде ќе имаме под А и под Б. Ова задача е малце по-специфична и по-тешка, така да обрнете повеќе внимание. Значи, страната А мене ми е по-голема, а страната Б на цртежот ми е по-мала. А овде ќе имаме однос на страните 4 према 9, значи, по-малата е 4, а овде ка по-мала мене ми е Б, така сум го направил цртежот. Значи, Б спрема А е 4 спрема 9. И дадена ви е плоштината 144. Треба да ги најдете страните. Од тука, од оваа пропорција, Б е еднакво, Б ви е тука право, овде вика четворка е права. Значи, Б е еднакво на 4К, а А ќе биде 9К. К ви е некој коефициент. Плоштината ви е даден податок 144, а формула е А по Б. Значи, А по Б е 144. Наместо А заменувате 9К, наместо Б заменувате 4К, еднакво на 144. 9 по 4 ви е 36, К по К ви е К на квадрат, еднакво на 144. Од тука, К на квадрат е 144 во 36, или толку ќе се подели, ќе се добие 4, и само К е корен од 4, односно К е 2. И вие го најдовте коефициентот овој, дека К е 2, и го заменувате овде, кај ги добијате колку се страните на правоаголникот. Б е 4К, 4 пута 2, тоа е 8 см, и А е 9К, 9 пута 2, тоа е 18 см. Тоа е задачата под А.
И задачата под Б, овде ќе пишувано рачно, е рачно решавано. Значи, даден е правоаголникот, правите обавезно, правете си скица за полесно да решавате задачата. Периметрот е даден 74 дециметри и площината е дадена 3 метри квадратни. Да се најдат страните А и Б. Треба да внимавате прво замка имате овде кај дециметри, овде кај метри квадратни, значи различити единици, значи мора да работите со исти единици. Од L 2A плюс 2B еднакво на 74 и таа равен како поделите со 2 за да упростите, ќе добиете A плюс B е 37 дециметри. Или B го изразувам преку A, 37 минус A. Ова плюс А од другата страна ќе стане минус А и Б е 37 минус А. Ова ми е една врска помеѓу двете димензии на правоаголникот А и Б. Е сега, 1 метар има 10 дециметри. Ако дигнете ова на квадрат, 1 метар квадратен ќе има 100 дециметри квадратни, а 3 метри квадратни ќе има 300 дециметри квадратни. Значи, поминувам во дециметри, затоа што и периметрот и овдека сум во дециметри. Значи, P е еднакво на A по B е 300. А го препишувам, а наместо B ставам 37 минус A, еднакво на 300. Множам овдека со A, ќе биде 37A минус A на квадрат, еднакво на 300. Средувам и ја добивам оваа квадратна равенка. Значи, сега добивате квадратна равенка која што треба да решите. И по онаа формула за квадратни равенки, само што овдека непознатата е А, или минус b плюс минус квадратен горан од b на квадрат минус 4c врз 2a, ако ќе замените вредностите, ќе добиете, кој ќе земете со плюс, ќе добиете a1 25, ако ќе земете со минус, ќе добиете 12 дециметри. И сега, овдека, b е 37 минус a, значи b1 ќе биде 37 минус a1, 37 минус 25, 12, и b2 ќе биде 37 минус a2, 37 минус 12 е 25. Значи, парот ќе биде, едното решение ќе биде 25 дециметри и 12, а другото е 12 и 25. Фактички се работи за истите димензии. Значи, 25 и 12 са димензиите на бараниот правоаголник во оваа задача. Значи, уште еднашка, имавме овдека една врска преку периметарот, изразувајќи ја едната должина, односно едната димензија преку другата, и влегувајќи во податокот кој ви е даден за площина, добивте квадратна равенка, ја решите таа квадратна равенка, се враќате во смена и добивате уште другата димензија на правоаголникот. Ова задача малку се така потешкичка за посолидни оценки и за посолидни ученици. Мада не е премногу тешка.